Бројчаникот што ќе го поставиме да врти на Триумфалната капија, ќе покажува како секој денар, украдени пари на граѓаните, се враќаат и ќе биде паметник за секого дека такво зло врз граѓаните, за него се одговара. Мала, мала, мала група педери. Страдаа граѓаните и чесните луѓе, додека криминалци и насилници од власта и нивни соработници се на слобода. Ниеден судија повеќе нема да си дозволи да осудува невини луѓе. Ниеден судија нема да смее да помисли да монтира судски процеси. Ни во сон, ниеден судија нема да помисли да работи за криминалци. Криминалците ќе бидат каде што им е местото. Пред лицето на правдата. Лицето на правдата ќе биде целосно нов, самостоен, независен, совесен, одговорен судски систем. Доаѓа време кога секој ќе биде еднаков пред законот. Секој заслужува правда. И ве уверувам, ќе има контрола над власта и ќе има правда за сите во Македонија. Ќе има живот за сите во Република Македонија. Злато, кравче мое млекодавно, сега ќе ти раскажам една многу убава приказна за добра ноќ. Или кошмарна ноќ, сега зависи како ќе ја сфатиш. Па види бе, Златки, кошмарите се сега нормални, секаква сличност со вистинските кошмари е сосема случајна, Златки. Еве ја приказната, начули ги ушите, напрчи ги роговите. Си беше, Златки, еднаш една мала земја која ја вика Република Северна Вълкаебина. Прво беше нормална земја, па и направија војна, па после тоа дојде режим, па хибриден режим, па сега е џамити, нели, демократија со недостатоци. Знаеш како ти е таа демократија? Мека неолиберална диктатура. Шие му га ѓура, што викаат овие комшииве од север, Србиве. Сакаа да кажат со тоа дека земјава е со фалинки, што би рекле, нели, старите. Е, во таа измислена држава Северна Вълкаебина, Златки моја, имало многу фалинки. Фалинки во главата, фалинки во мозокот. Народот имал фалинки у џебот, преполна била со фалинки. Но оваа измислена држава, Златки, била многу горда на своето судство. Имала такво судство, што претставувала пример во светски размер. Значи, толку убаво, праведно судство имала таа северната, што просто правдата свршвала да биде задоволена во таа северната. Не иќела во ниедна друга, нели, држава да биде задоволена, само во северната сакала да се задоволи. Е, во таа држава, Златки, имало крадачи, криминалци, кои не лежеле затвор. Не, Боже, пази, никако бе. Во таа држава, Златки, се одело во затвор само за украдени 100 кебапи, 10 тегли ајвар, нели, погрешка, нели, ако те намести судија или адвокат. Или може да те намести обвинител, не е проблем. Ама најдобра варијанта е бум-бум, трас-трас, нели, тоа е. Да те наместат, нели, бум-бум, трас-трас, да те наместат за премиер, обвинител, судија, адвокат, нели. Оти во таа измислена држава од нашава приказна, замислете, шефот на специјалното обвинителство бил во затвор. Бил во затвор, Златки! Е, Златки, Златки бе. Абе, у затвор бил, бе. Еј, у затвор бил, а после у специјално обвинителство, мислам, обвинител. Е, ти фаќа црпката, како може тоа? Да, бе. И во неа постоел таканаречен зелен имунитет. Ти си по ова зеленово, знаеш, она, нели, тоа. Знаеш ти тоа, како иде со зелена тревичка и така натаму. На пример, како бил тој зелен имунитет, Златки? Законодавството на таа земја не опфаќало членови на Зелениот клуб на екологисти на таа Северна Вълкаебина. И тоа е направено по урнек на американските војници кои не одговараат за сторен криминал во земјите домаќини, туку ги опфаќа само домашното право. Нели, за зелениве, овие у таа државата, најверојатно е надлежно Министерството за правда на Мадагаскар. Не на таа северната, Мадагаскар, на Сенегал, на Чад. Таму е све зелено у ПМ, мислам. Е, оваа измислена земја, Слаки, имала и уставен суд, и уставни судии имала, ама они биле ненадлежни за сѐ што се случува. Надлежни, Слаки, да ти биле само за предметите на сјуприм лидерот. За примање на плата и за дрвење на седници со глупости. Може да се каже дека во оваа панафриканска земја немала уставни судии, туку усрани судии. Судии кои биле толку усрани и затоа се прогласиле за ненадлежни. Надлежни биле само за потрошувачка на тоалетна хартија, за друго не биле надлежни. И кога во собранието на таа волкаебина бил избран некој си Таљо за претседател на собрание со дигање, нели, на две раце, во општ хаос, нели, со потпис на неовластен пратеник Мрсимудовски, со десетици прекршувања на деловникот и уставот, усраниот суд на оваа волкаебина земја се изјаснил дека тоа нема карактер на пропис и не може да биде предмет на уставна оцена. Инаку, кај нив уставни оценки, да ти кажам, се давале само на кучиња на изложба. Но не на нелегален избор на претседател на парламентот. Не, тоа е никако. Битно е како на Шарко му стои опашката. А ако е свиткана меѓу нозе, усраниов суд дава оценка петка, цац, цаци, б, шампион на Северна Волкаебина. Така е кога судот суди, нели, без педигре. А оваа иницијатива е беспредметна, рекле од усраниов суд на оваа измислена држава од нашата приказна. Па да, само платата и привилегиите се предметни, а да се дискутира за некој од зелената елита кој ја узурпирал демократијата, е, тоа не пали, не е дозволено тоа. Во оваа држава сѐ е отидено во 300 мајчиња. И обичен, и апелационен, и уставен, и фудбалски судии, и судии за кучиња, и судот на судбината, сѐ е испревртено, дури и страшниот суд не функционира кај нас. Оти да функционираше, ќе беше овде рај, бе, Швајцарија ќе беше. Да функционираше страшниот суд, ама и тој и тука не работи. Сѐ е испревртено, сѐ наопаку, сѐ погрешно, нема допир со правдата. Абе, кој видел аер од правда, бе, Слаки, бе? Правда има само во приказните, ама не и во оваа наша приказна, Слаки. Најголема среќа за сите нас е што ова е само приказна. И земјата е од бајките. И судот е од бајките, Слаки. Само срањата останаа наши. Абе, не гледаат у здрав мозок и не прцаат ко нездрави, бе. Еј, судија, седум дуќани, 12 коли, 12 стана, бе, фамилијава, како да не се голтери од Долно Дупени, туку како да е наследство од некој крал, принцот од Монако, што знам ја. Ако се запали стан повисоко од четврти кат, можете одма у црква Свети Петка, пошто ниедна пожарна нема да може да го изгаси. Пардон, можда ќе може со скалите на Шилегов од 2,5 милиони евра. Тоест од милион и пол евра, колку беа таму. Криминалот не се исплатува. Во Македонија криминалот се преплатува. И ако те фатат, имаш со што да платиш, нели? И да ги правиш сите будали. Шифра, Мериот. Тоа ви е. Марихуаната за која ги апсат децава низ град, од која риче и чија плантажа е дојдена, шо мислите? Изгледа од Зајче врита и уште мал милион вакви сомнежи на секој чекор за најмала ситница. Зашто? Зошто? Затоа што веќе нема доверба, бе. Сите сме во параноја, сите сме сомнителни за било што. Всушност, реален страв да не си баш ти тој малер, страв за сопствената безбедност и живот, страв од неизвесната иднина. Страв и гадење од сѐ што се случува, поради кој и младите од овде се селат у свет што подалеку. Без пари се издржува, ама живот во мафијашка држава, тоа не се издржува, затоа и си одат младите. Верувајте му на Чичо. Ако не верувате, здравје и утре има ден. Ќе ви се докаже 100 пати. Тоа е.